Почитувани гледачи, денеша наш гостин на во студиото на Кајден телевизија е отец Драги Каштарски. Ке разговараме за Василица и ке разговараме за големиот христијански празник кој што ќе се случи нели на 19 јануари, Богојавление Водици. Добро утро и добро дојдовте во утринската програма. Добро утро и добро ве најдовме. Еде Христос се роди, да ви поздравиме со тој наш еден убав. Да. И во едно денес и Стара Нова година, или ајде пак и неке среќна Новата година, како така, во Новата 2016-та. Така. А, како според црковниот календар се прославува денешниот ден Василица? Па, денешниот ден всушност е преплетнат неколку празничка и не е само Василица, туку се спомнува и за еден Господов празник, кој што малку покасно е ставен во календарот како таков. Меѓутоа, дејанието кое што се случило тогаш на тогашен ден, а тоа е образението на Господ Исус Христос. Значи, после раѓањето на Господ Исус Христос, на 8-миот ден, според еврејскиот обичај, секој машко дете требало да биде однесено во храмот и таму да се обрезе како тако. И денеска го чествуваме токму тој спомен. Тој спомен го чествуваме на почетокот од црквата многу и не му давала важност како такво. Затоа што подоцна со крштението на Христова воедно го заменува обрезанието негово, но со појавата на еретиците, со појавата на монофизитите и монотелитите, кои што велеле дека ете Христос го немал тоа човечко тело како тако, туку бил само Бог, морало е да дојде до тој празник и да се дообјаснува дека всушност еде Христос бил вистински човек, кој што носил вистинско човечко тело и со тоа го докажува и неговото обрезание. И воедно денес се чествува и светиот еден од најголемите учители и просветители во Црквата Христова, кои што живееле некаде во 4-тиот век, тој е роден некаде 330-та година, после Христа, во времето на царувањето на царот Константин Велики, како тако. Во времето кога ете, Црквата во тој период го има својот златен период, односно период во кој што буквално се истакнуваат сите тие црковни дејци од тогашно време, христијански, како што е самиот свети Василие Велики, светиот Јован Златоус, светиот Григорий Богослов, кој што воедно бил и негов соученик, заедно студирале со него и во Цариград и на Атинскиот универзитет како тако. Воедно бил со него како негов ученик и ете како некако негов ученик, како негов соученик и Јустиниан Отпадник, кој што подоцна ќе стане и цар. Еден од кој што потекнувал од големо и богато семејство самиот свети Василие. И самиот своја врз основа на неговото семејство си можел и да си ги дозволи овие работи, меѓутоа пак неговата волја, неговата труд, неговата желба, поучен значи од неговото семејство, од Василий се нарекува татко му заедно со мајка му, од неговото семејство произлегуваат неколку светители, самата негова баба е Света Марина, која што си ја чествуваме, и секогаш бил учен во христијанството, ја изучувал и астрологијата, ја изучувал богословските науки, ја изучувал филозофијата, тоа што му била ете како гранка. И подоцна на негови подоцнешни години, кога се вратил од универзитетот, бил ракоположен за чтец, па подоцна за свештеник, па се замонашил, па отишел во монаштво, па подоцна дури во неговата 40 годишна возраст бил ракоположен за епископ. И само 10 години бил како епископ, затоа што некако прерано го завршил својот живот, починал на свои 50 години и тоа на денешен ден како таков и затоа црквата и денес го слави. Затоа црквата и денес го слави неговиот спомен. И за неговиот спомен, неговото влијание во црквата е многу големо. Значи, тој оставил многу списи, многу книги, многу од страната и од сегментот на богословието, од сегментот на теологијата, на догматиката, од сегментот на каноните или на правото, од него се и првите монашки правила, монашки ете, канони кои што се раководеле монасите. Во тогашно време тој бил оној кој што монасите ги повикал од пустината се со цел за да се приклучат во градовите, за да живеат соборно и воедно да им помагаат на луѓето, за да им помагаат на луѓето во градовите и во тие населени места и да го покажат навистина тој христијански начин на живеење, односно да го следат Христос. За светиот Василий Велики се врзани многу преданија, самиот тој како светител се покажал уште за времето на својот живот, па и подоцна, значи после неговата смрт и ден денес сме сведоци.
Ете па и незалудно Господ Бог толку го прославил. Тој е еден од редките кој што го носи епитетот велик и тоа со право во Црквата Христова. Во негова чест денеска се слават нели имендени. Да. Така да, да ги споменеме да. Само кои имена денеска се чекаат. Василий. Па да, Василий, не, сите Василий и Васка. Така, Василка, така. Васе. Меѓутоа сето тоа е пак поврзано со неговото име. Така, со неговото име. И честувањето на сите, само би сакал да нам поменам, честувањето или празнувањето на сите тие имендени, воедно како за своја примарна цел не нема нешто друго освен она да се спомнуваме за споменот на Свети Василий Велики како така. И незалудно, значи црквата со текот на времето ги давала тие имиња на светители, примерно на своите чеда и на своите деца. Се со цел или со желбата ете еден ден и тие можеби да станат како светиот Василий Велики. Затоа што големината на човекот за секогаш ќе биде запечатена во историјата на човештвото, како таква секогаш се памти. Меѓутоа, суштината на честувањето на тие наши имени или славија, сушност, токму баш тоа, за да не подсетува на животот и на делото на светиот Василий Велики, па секогаш и ние како него да одиме по неговите стапки, за да дојдеме до Христа како тако. А ќе може ли да објасниме денеска овој ден што се чествува Василица според стариот јулијански календар? Да го објасниме и значењето на јулијанскиот календар, бидејќи денеска нели се водиме по Грегоријанскиот календар? Да, ние сме уште старокалендарци, значи, постојат и цркви кои што го примаат, веќе новиот календар како тако. Меѓутоа, се во областа на тоа кој како го сваќа времето и кој како да. Го сваќа просторот. И тоа е пак во областа на, ете, ајде да кажеме, на астрологијата како таква, затоа што Господ Бог вели дека на почетокот го создаде небото и земјата. Почетокот е всушност почетокот на времето. И гледаме дека и времето како и просторот е создадено заради човекот. Не е заради нешто друго. Значи заради човекот, за да може човекот да се ползува од него и секогаш да знае што е ден, што е ног. А воедно и со текот на времето почнал веќе да ги броји деновите и ги разликувал денто од ногите. И сега со броењето, сепак тоа се такви си математички, или така да ги наречеме, или математички, или астролошки присметување на сето тоа време, кој што со текот на годините, со текот ајте, на времето како што изминува, знаеме дека имаме престапни години. Да. Значи секоја година, секоја година или на секои 4 години се додавете по или по не знам таму по некој си ден или по некој си саат или по некоја си минута на изминатата година. И баш токму во тие престапни години со текот на времето се собираат повеќе денови и затоа разликата во денешно време помеѓу јулијанскиот и григоријанскиот календар е доведена до 14 денови. Да. И се всушност ние сме си уште останати на стариот календар, затоа што кај нас денес според црквата, на административно ние се водиме по новиот календар, меѓутоа според црковно и сите тие наши празници се извршуваат токму на споменот на кога што били востановени, како така. Значи, кај нас Божек се е на 25 декември, како така. Ако гледаме по стар стил, еве денес е 1 јануари, почетокот на новата година, кога чествуваме и обрезанието Христова, воедно го чествуваме и денот на светиот Василий Велики, кој што е на денешен ден се глубоко и во 379-та година, 380-та. Денеска било неговото вакво. И затоа и народот, кај народот ете останало тоа чествување и на стара нова година, всушност на денешен ден. И сето тоа ете Василица како такво, како поим народски кој што постои е поврзан всушност и со новата година. И незалудно ни се значи и тие адети и обичаи кои што ете ние како народ, па и тука кај нас во Македонија се практикуваат. Ги гледаме дека луѓето на денешен ден исто така палат толкови да, се радуваат и ја дочекуваат таа некоја си, така. Мислам, ја дочекуваат новата година како така. Сакав да прашам дека, значи, христијаните нели го делат паричето на Бадник, некои го делат на Василица. Зошто е тоа така?
Не, на Свети Василий, односно на Василица се дели заради едно чудо, кое што самиот Свети Василий Велики направил. И тоа уште за времето на неговиот живот, кога бил поставен за епископ во Кесарија, имало таму некој евнух кој што бил доста груб и доста алчен бил за пари. И речи си секоја година поминува по тие населени мести и го собирал златото или финансиите од луѓето. И сега Светиот Василий, кога разбрал дека требало да дојде и кај него во неговата епархија, односно во неговата парохија, бидејќи го ги помолил или ги замолил тие побогатите што ги имале во неговата епархија да го соберат златото, за да кога ќе дојде тој да донесе срамото, да му го дадат како такво, за да не бара по луѓето од куќа на куќа, туку самиот тој да му го даде. И успеале, луѓето го собрале сето злато што го имале дома, сите пари што ги имале, и го оделе на Светиот Василий, и Светиот Василий ги приврал со него и го чекал за да дојде. Вига тоа по некој си чудо, ете, кога дошел, тој се засрабил од Светиот Василий и не поборал ништо. И веќе никогаш во животот не тупак стапнал, значи, во епархијата на Светиот Василий Велики. Вига тоа отпосле настанал проблем, а проблемот било во тоа, Свети Василий се зачудил како да го врати сето тоа кој што му било дадено од граѓаните, не знаеки кој на кој е, и кој што дал и кој што дарува. И затоа, на денешен ден, ги повикал своите кои што ги имал около него, им рекол да замесат лепчиња и во тие лепчиња да стават по нешто парички, нешто од златот или од накитот кој што го бил донирано. И ги повикал сите наредниот ден на литургија во црквата и после литургијата на секого му било дадено по едно лепче. И по некој си чудо господово, ете секој што ќе го отворил и раскршил лепчето, си го наѓал токму тоа кој што тој го дарувал, како такво, односно го дал на Светиот Василий. И тоа е чудото кое што се празнува и кое што се чествува, значи, во денешно време, и затоа се кршат тие лепчиња. На Бабдик пак си има своја символика. Сето тоа си има своја символика. Ето пример, ако денес го чествуваме она чудо кое што Светиот Василий го направил, пак на Бабдик на некој начин го чествуваме радоста на Христос кој што родил воедно, тоа може би да представува они од даровите кои што мудреците ги донеле пред Христос на таа Бабдикова вечера. И тоа пак да се навратиме на она кое што ни е само по себе цел или суштина на сите тие работи. И како православни христијани, убаво е. Мислам, убаво е, земајќи ги од некој си социјален карактер, ајде така да го наречеме, да се дружиме едни со други, да се запознаваме едни со други, да се, ете, баш на таквите некои си собори, затоа што во денешно време, навистина, човекот може би живее некој си бурен живот, не знам дали по своја или не по своја вина, меѓутоа се убави тие моменти кога некој со некого ќе се сретне. А посебно пак убаво кога целта на тоа сретнување ќе биде некој си православен христијански празник. И на тој православен христијан... Кога ги сплотува луѓето. Да, кој што ги сплотува луѓето так. Како такви. Меѓутоа пак и црквата рече си и никогаш не била против тоа собирање, против тоа соединување. Меѓутоа пак секогаш била, значи, како ете, педагошки настроена, грижејки се, значи, за душите на нашите парохијани, на нашите луѓе, сепак им навестувала, им кажувала и ги укорувала дека и сето тоа кој што го прават, значи, пак да го прават во чест и во спомен на празникот или во чест и во спомен на тоа што се случило и така и да се однесуваат. Затоа што сведоци сме, значи, на некои си неубави однесувања, на некои си такви собери кои што завршуваат, не дај Боже, дали со неубави работи. Да не полемизираме од оваа страна. И како што велат светите отци, ако секој еден од нас, како православен христијани, си ја знае целта во животот, и ако секој еден од нас знае дека репер во живото треба да му биде Христос како тако, а Христос го добива на литургијата или преку светата причест, тогаш ќе немаме никаков проблем. Затоа што секој еден од нас знае што треба да прави и како да прави пред да се причести. Так. Ако веќе знае дека треба да се причести, тогаш ќе знае дека не треба да јаде мрсна храна, ќе знае дека треба да биде смирен, дека треба да биде трпелив, дека
Ете, радостта никой не ја оспорува, како така, сите сакаме ние да бидеме радостни, сите сакаме да бидеме радостни, но сепак да не биде таа радост, ете, од алкохол, условно кажам, да. Туку сепак да биде од срцето и внатре од себе. Токму и тоа сакав да прашам следното прашање за, нели, до неодам да завршија и постите, луѓето постеа пред Христовото раѓање. Што всушност означуваат постите кои што се одвиваат пред Христовото раѓање? Самата црква по примерот на Господ Исус Христос, затоа што постите се востановени уште од почетокот на времето, уште од создавањето на Адам и Ева, нашите прародители како такви. И тогаш кога Господ ви создаде Адам и Ева, рече: „Ете, можете да јадете од сите дрва кои што ви се тука, вклучувајќи го дрвото на животот, кој што дрво на животот од подоцна или во наше време причест или Христос како тако. Но немојте да јадете од дрвото кое што е запознавањето на доброто и на злото.“ Тука со тие зборови на Господа Бога кон нив веќе е воспоставен постот. И од овде произлегува дека постот не е ништо друго освен своевидно послушание. Послушание само кон Бога и послушание кон црквата. Значи, сето она кое што произлегува како храна за јадење или како сите тие останати работи кои што треба да ги практикуваме за времето на постот, затоа што постот само по себе не е цел. Значи, не е цел да постиме. Току постот како таков е средство. Средство преку кое што треба нешто да добие. А добивањето на тоа нешто е токму причест. И затоа и незалудно преска спомнав дека центар на секое наше збиднување како таков, или центар и уопште на православието и на црквата е Светата Литургија. Светата Литургија затоа што токму во нејзе се претвора левото и виното во тело и во крв Христо. Како такво. Значи, со слегувањето на Светиот Дух. И тоа е причеста која што ние прима. Самиот Господ Исус Христос рекол дека: „Јас сум патот, јас сум вистината и јас сум живот. Јас сум патот по кој што треба да одите, јас сум вистината во која што треба да верувате и јас сум животот кој што треба да го примате.“ Тој живот за примање е токму Светата причеста, односно самиот Тој. Самиот Тој преку лебот и виното, односно на Светата Литургија со претварањето него. Е сега, за да црквата според тие начини, за да ние се удостоиме да се причестиме, знаејќи дека пак во себе го примаме Христос како таков, неголемата светиња и Бог во нас, сепак треба да бидеме малку и подостојни. Знаете, не можеме како грешници и неочистени да се причестиме. И постот како средство ја има токму таа цел. Нашето очистување, нашето смирение, затоа што преку постот, постот кој што секогаш иде рамо до рамо со молитвата. Не можеме да ги одвоиме постот со молитвата. Мораме и да постиме и да се молиме како така. И постот сам по себе заедно со молитвата, значи, доведува до некој си своевидно очистување на душата на човек. Затоа што преку простот и преку молитвата во кој што ете на некој си, преку храната која што е таква, ете на некој си видлив начин, не подсетува дека ние всушност треба да постиме. Не подсетува дека ете душата секогаш треба да биде малку посмирена, да има поголемо трпение, да покаже поголема љубов кон своите ближни, кои што всушност навистина и така треба да живееме во секој ден од нашиот живот, независно дали се денови на пости или неденови на пости. Но ете пак црквата како таква, значи, бак пропишала, значи, во неколку периоди од годината, и тоа некако дури и сразмерно се поделени, некаде дури може и 50-50, се поможе и постните денови да преовладуваат над оние, да, ајде условно да кажеме, мрсни денови. И е најден тој еден баланс, тоа што пред секој некој поголем празник и се постановени тие четирите годишни пости, постите за Божи, постите за Великден, постите за Пресвета Богородица или Успението нејзино, и постите за апостолските пости, односно после за светите апостоли Петар и Павле, односно за Петрите. И сите тие се одредени со неколку денови. Примерете, Божичниот пост се состои од 40-дневен пост како тако, на кој што му предходи на Божи. Се со цел за да можеме малку поочистени, значи малку повеќе да навлеземе во суштината на празникот, затоа што само на тој начин ќе можеме некако да го доживееме празникот онаков каков што е.
преку соединувањето со Бог, за да доживееме таа радост на раѓањето Христово, како тако, за да доживееме таа радост и знаејќи предходно дека Христос е навистина оној кој што ете евреите, а и самите луѓе го чекале, значи уште од Адам и Ева, кога биле изгонети на работа од рајот, оне тоа протоевангелие кој што им било ветено. Најтоа и луѓето веќе еде некаде 2000 или 3000 години и кусур го чекале за тој да се роди, како тако, и после неговото раѓање пак не го прифатиле, како евреите зборувам за не, но сето тоа негово спасоносно дело кој што ете го извршил заради нас, а го извршил затоа што веќе Господ увидел дека ниту пророците веќе можат да ни помогнат, ниту судиите можат да ни помогнат, ниту пак свештениците во тогашно време не можеле да ни помогнат. И дошло навистина до кулминацијата на времето, до кулминацијата на времето, до гревовноста на луѓето, во кое што навистина морал Бог сам со свои сили, како и што направил, да се симне до толку, значи да се понижи, да се симне, да прими човечко тело и воедно пак и да ни покаже со самото тоа дека ете човекот е навистина едно големо битие кое што не е создадено само за овој свет, не е создадено за овие 70, 80 или 90 години кои што ќе ги живее овде, туку е создаден за нешто многу повозвишено, затоа што и самиот тој во Светото писмо вели дека како круна на овој свет го создаде човекот и тоа е круната на овој свет. Меѓутоа, со можноста за неговото обожување или со можноста за, ете, за наследување на тоа негово царство или кое што за секој еден од нас е предвиден. И секој еден од нас е со негово, со самото негово раѓање како такво, е подобен на тоа обожение. Затоа што самиот човек е создаден според Светото писмо по образ и подобие. Образот не е даден, меѓутоа пак подобието како такво ни е зададено, кое што самите ние треба да го извршиме, да го достоиме, а сето тоа ќе го направиме само преку црквата и преку Христос. Так. А тука влегуваат и постот, и молитвата, и сите ти останати работи кои што треба да ги извршуваме. Ќе се вратиме повторно со разговорот назад во вториот дел од емисијата. Почитувани гледачи, се враќаме повторно назад во студио. Денешен наш гостин е отец Драги Гаштарски. Во првиот дел од емисијата разговаравме за денешниот ден на познато нели како Василица по меѓународот, а во вториот дел од емисијата ќе поразговараме малку повеќе и за големиот христијански празник на 19 јануари, Богојавление. Сакам да ве прашам кое е значењето на големиот христијански празник Богојавление и што тоа значи? Па, самиот празник е со торжествено значење за целото човештво како такво, затоа што на тој ден Бог се јавил во целост. На тој ден Господ Бог се јавил во сите негови три ипостаси, односно Бог Отецот бил оној кој што ете зборувал од небесата во вид на глас. Светиот Дух бил оној кој што слегол врз главата на Христос во вид на гула и Христос кој што се крштел. Доколку во Стариот Завет, значи имаме сведоштва, во Стариот Завет Бог се јавувал во вид на гласови, во вид на патници, во вид на ангели и разговара со луѓето, како што се и Авраам, и Исак, и Лот, и сите ти останати богоугодници во тогашно време. И во Светото Писмо секаде наоѓаме сведоштво каде што Господ зборува за себе во множина. Пример, тоа е во создавањето, кај создавањето на човекот. Не вели, ајде да создаде човек. Иако е еден, сепак се зборува во множина. И тука се наметнала помислата, или Бог, ајде, по домострој негов, така ги уредил или ги подредил работите, и се со цел за да го припреми човекот. Да го припреми човекот, за да може да го види Бога во целост каков е тој. Значи, Бог е еден како тако, затоа што е еден Отец. Бидејќи тоа е составено три лица. Тоа е Богот Отец, кој што Светиот Дух и Синот Божи, како тако. И незалудно, значи, секој еден, секоја негова ипостас како тако, си има своје влијание во историјата на човештвото. И денес е токму денот кога тој се јавил во целост. И кога луѓето, значи, кои што присуствувале таму, на тоа крштение Христово, како такво, можеле да го видат.
И ако Мојсе за времето на своето видение, кога му беа давани ете, 10-те Божи заповеди, го слушаше само гласот негов, ако кога се качи на планината Тавор, го гледаше во вид на согорување, гореше капината, а не согоруваше, и плюс слушаше глас како таков, кој што пак символ ете, на раѓањето Христово и на догмата за Пресвета Дева Богородица, односно Дева Марија, денес, на денешен ден, ете, Бог устроил баш токму. Денес, од кога си исполнил во времето, од кога ете увидел дека човекот е веќе спремен да може да го види во целост, се јави и токму затоа и се нарекува тоа Богојавление или јавување на Бог во целост. Христос бил оној кој што се крштева во водата, Светиот Дух во вид на гула бил оној кој што слегува од небесата и гласот кој што велел од небесата со потврда дека ете ово е мојот возлюбен син, него послушајте го како тако, зборувајќи за Господ Исус Христос. И самото тоа Богојавление е еден од исконско значење, затоа што ете и воедно Бог и ни покажа, значи на кој начин тој раководи со овој наш свет, на кој начин го устроил светот. Доколку во Стариот Завет се, ајде условно да кажам, се јавуваше повеќе Бог Отец како таков, во Новиот Завет Христос е тој кој што прими човечко тело, не заради друго, туку затоа што само тој го има својството на раѓање. Второто лице од Света Тројца го има својството на раѓање, тој беше тој кој што мораше да се роди како таков од Пресвета Дева Богородица. А на крајот пак после Вознесението Христово веќе доаѓа до замок присуството на Светиот Дух во основањето на Црквата, во кој што и ден денес битосува како тако. И ден денес преку светите тајни, преку светата тајна крштение, преку светата тајна миропомазание, светата тајна брак, па дури светата тајна причест или на литургијата, е Светиот Дух кој што ги осветува сите тие останати работи или ги извршува тие свети тајни. Меѓутоа Бог е секогаш неразделен. Иако е во Тројца, сепак е во едно суштен и пребиваат еден во друг, како и триаголникот, пример, што го гледаме, сепак е со три агли, а еден како таков. Сонцето е едно, а испушта и светлина, и топлина. Така. И таа се својствата Господови како такви. Значено е тоа што на тој ден Богојавление се фрла крстот. Кое е значењето на влегувањето во вода, значи на тој ден, луѓето кои што не ли сакаат да го фатат крстот? Ваха, баш ноште гледав во Русија како тоа го практикува. И кајам тоа малку поинако е протолкување, знаеш, оно фрлање на крстот. Фрлање на крстот, да. Малку црковно не звучи. Да, црковно, не звучи сигурно, да, така. Да, кое е значењето, еве да им појасним на гледачите? Тоа е еден своевиден голем водосвет во кој што се осветуваат водите големи. Водите, така, на реките, на морињата, на езерата и на сите тие, ете, па дури на океаните, на останатите води кои што, ете, се во земјава. И фрлањето на тој крст е всушност само заради осветувањето на водата. Заради осветувањето на водата. И бар с ноште го гледав како тоа го практикуваат во Русија и беше доста убаво. Доста убаво и интересно. Речи се исто како кајнасе. Да, речи се исто како кајнасе. Меѓутоа таму, за разлика од тука, со пријавувањето на луѓето кои што ќе се фрлаат, ајде условно да кажеме, по крстот, за да го вратат горе на епископот. За да го вратат на епископот, се фрлаат не заради крстот, туку се фрлаат или влегуваат во водата, затоа што водата е осветена како така. И воедно се мијат, и тоа цели се мијат болници. И тоа, замисли, тоа го прават дори горе таму на Сибир, каде што е најмногу лад. И тоа цела парохија, дори се зачудил, значи цела парохија, сите граѓани кои што живеат таму, во редици чека за да можат да влезат, што ете, епископот или свештеникот кој освет ја освети водите и влегуваат и цели се потопуваат во крстената вода. Кајнас, како во традиција, е малку поинако сето тоа, ајде да не речам сватено или малку поинако се практикува како такво. Не велам дека ја изгубило својата цел, дефинитивно не е безцелно. Убаво е,
дефинитивно убава, затоа што сепак тоа е осветена вода. И како такви навистина, па дури и ние би требало ето, да влеземе или да се попрскаме с крај, с крај на сето тоа. И гледам дека луѓето и тука кај нас практикува, значи покрај оние кои што влегуваат во реката Варда, гледаме безброј луѓе од редици од народ кои што пак одат во црквата и си взимаат од таа богојавленска осветена вода, кој што си ја чуваат по домовите и воедно предпоставувам дека и си ја употребуваат, затоа што осветената вода не е за чување дома, не е само за чување, туку треба да си ја употребува. И заради големината на празникот или заради ете она собирањето на мноштвото на народ, тогаш ете на сам ден Богојавление, зборувајќи значи за овде за кај нас во градот Велес, ќе имаме пак света божествена литургија на која што ќе чинува началство нашиот владика Агатангел, господинот Агатангел, ќе се ослужува горе на Свети Спас и како што и секоја година, значи со литија ќе се упатиме, значи од Свети Спас кон реката Варда. И сега уште еден поголем апел ете до граѓаните на нашиот град, па и до сите граѓани општо во нашата епархија или во нашата Македонска православна црква. Чинот или целта на присуството на тој чин, кој што е практичен во осветувањето на водите, не има својата централна, не има својата централна, ете, како да се изразам, не е во центарот на вниманието. Центарот на вниманието сепак треба да ни биде литургија. И затоа, значи, апелираме колку што можете повеќе да присуствувате во бројност и во луѓе заради вас, заради нашето спасение, за да можеме заедно да се помолиме, за да можеме да упатиме молитви кон Бога заради нас, заради нашите близки, заради нашето спасение воедно и на тој начин, затоа што црквата најмногу слаби за времето на литургијата. И тогаш за времето на литургијата не само световната власт или луѓето како такви се во црквата, тука си и ангелите и сите наши ангели чувари кои што си ги имаме со себе. Кои што си ги имаме со себе и тие одат на литургија. Ако ние не сме на литургија, тогаш сме сами. Тогаш сме сами како такви. И затоа, дојдете на литургија, заедно да се помолиме и ќе биде многу по-раскошно, многу по-велелепно. Тоа што и небесата ќе се радува со нас, кога по многу голема бројност на народите ќе се спуштиме од едната страна на градот, од црквата Свети Спас, па ќе се упатиме кон реката Варда, па таму заедно да се помолиме, па да осветиме водите на Варда. Па, ајде условно да кажеме да го фрлиме крстот, па да ги гледаме сите тие збиднувања кои што ќе се случуваат. И да, се организираме како такви, затоа што сепак ќе имаме доста народ. Сите оние кои што се заинтересирани, значи за тоа влегување во реката Вардар како такво, нека си се пријават, значи во епархија, нека си се пријават во епархијата, нека бидат запишени, нека се уште трае. Да, пријавувањето мислам дека се уште трае. Нека си се пријават во епархијата, нека си се запишат, кога ќе дојдат овие, нека си ги извршат потребните прегледи. За да, ето, пак, бидеме сигурни. Така, традиционално си е која година се одржува на реката Вардар, на исто место? На истото место, од Мало Мовче. Да, на истото место, од Мало Мовче. И предпоставувам дека ќе биде убаво и радосно. Да, наистина е еден убав момент, убав чин, убав момент, кој што, ете, се честува и кој што останал со децени унадзад, или со векови унадзад, како тако да се практикува. И е убав. И навистина е убав. Мене ме радуваат те празници. Ме радува и мноштвото на народ кој што се собир. Меѓутоа пак ете на некој начин ме тажне, што навистина на литургија пак не сме толку многу. На литургија не е повеќе се значи на самиот чин кога се изведува. Да, дефинитивно и сето тоа. Жално е, меѓутоа ќе го кажам, значи, оно, да не биде сватено како некоја си атракција која што се случува. Но треба почесто нели да доаѓаат граѓаните на тие литургии што се одржуваат? Па дефинитивно. Тие се значени. Па дефинитивно, значи, оно, верата кај нас се учи преку црквата. Свештениците се тие кои што ја проповедаат, меѓутоа проповета на свештеникот е од амвонот, односно во црквата, на местото каде што излегува да проповеда. И таму и се учи, и таму и се пренесува верата, и тоа пренесување ете од народот, па на народот, па народот ја носи во своето семејство и се така се врти некој си свој. Преку поколение секако нели тоа се пренесува. Дефинитивно, меѓутоа па црквата како во целина ја има најголемата улога во сето тоа. И би било убаво, колку повеќе затоа што
верувајте ми, неугодно е свештениците да тропаат по вратите и посебно на некој кој што веќе е крстен како православен христијанин. Тој веќе се декларира како православен христијанин и сега да му тропаат долу и да му рече, ајде да те поучиме нешто за верата. Не. Значи, сето тоа пак треба да биде некој си самоиницијативно. Значи, знајки или ете, со можноста нешто повеќе да научиме, со можноста нешто повеќе да направиме за нашата вера на некој начин да се преобразиме, а таа е недлабинска, значи, без дно е нашата вера. Секогаш имаме се што ќе научиме. И жално е понекога што и не практикуваме или практикуваме работи кои што или им оддаваме ете, повеќе внимание на некои си практични работи кои што ги извршуваме, а занемаруваме значи душата наша како таква. Ете, тука ни се ситуациите, пример, ете, и со ова, и со фрлањето на крстот, да. Тука ни и со Василица, исто примерот, исто и со Божик, со Бадникови гранчени, и со сите ти останати работи. Значи, гледаме некој, исто и со славите како такви. Значи, целта ни е да отидеме Панагијата да си ја кренеме. Целта ни е Панагијата да си ја кренеме и одиме креме Панагијата, а не присуствуваме на литурки. И чествуваме светец, чествуваме празник како тако, а не присуствуваме на литурки. Неприсуствувањето на литургија, тоа може да биде, не знам, сватено многу поинако. Значи, за да не причувствуваш на литургија, значи, треба да си како еден вид на или ненаучен, или пак недостоен, или пак недостоен за да присуствуваш на литургијата. Е, сето тоа можеме да речеме дека можеби вината е кај нас, како можеби вината е кај нас како свештеници. Можеби ние многу не работиме на нашата почва, не. И секогаш кога би барале виновник, би го нашле дефинитивно, меѓутоа треба и свештениците повеќе да се залагаат за својот народ. Во смисла на поучување, во смисла не на убедување, туку на едно своевидно поканување, во храмот Божи, за да дознаат некои работи, за да видат дека суштината на православието не е само во некои си практични работи кои што ги извршуваме. Наша нај отидо во црква, си запали свекички и готово. Не. Сето тоа си има своја суштина. А знаеме дека секој еден од нас со палењето на таа свекичка пак се моли за нешто. Затоа што на секој еден од нас ни треба нешто, кој што го бараме од Бог. Дали тоа ќе биде ете, за здравје на некој нас близо, дали ќе биде тоа за наше лично здравје или за спасение, дали ќе биде ете, заради покајан или прошка на некој од нашите гревови кои што сме го направили, па ќе речеме Господи, стварно прости ве, не сакав. Или независно што е да е, дали ќе биде благодарност кон Господа за тоа што ете, му направил некоја добродетел, се запостил или не знам, оздравил некој внучет. Како и да е, како и да го сватиме, значи, и секако одиме во црква. Меѓутоа, ни треба уште малку за да ја дознаеме целта и суштината на сетоана. Затоа што пак реков дека нашата вера е безглабинска, без дно, нема дно. Секогаш имаме нешто што да научиме. И сега да не ги поставуваме оние практични работи на прво место, а она кое што е навистина значено за нашата душа и за, ете, и за нашето спасение, како тако да го ставаме на второ место или воопшто да не ни размислуваме за нея. Значи, ако веќе одам на литургија и присуствувам на литургијата, целта мене на таа литургија ќе ми биде значи, да се причестам. Како тако, да се соединам со Христос. Затоа што преку соединувањето Негово, тогаш ми се простуваат и гревовите, тогаш ми е тоа и за спасение, и за трпение, и тогаш Христос како таков ја преумножува благодата која што сами во себе ја носим. Така. И во тоа е големината, во тоа е суштината. Или пример, ако славиме слава. Ако славиме слава, ете пример слава на светиот Василий Велики. И сега вечерта ќе се собереме, ете на заслугата ќе го чекаме како тако, а наредниот ден нема да отидеме на литургија. Тоа е голем пропуст. Голем пропуст за нас. Тоа е непочитување, буквално едно своевидно непочитување на светителот. Непочитување на светителот не заради него, туку заради самите нас. Заради самите нас, затоа што сето тоа на нас не е потребно. Не му е потребно ниту на Бог, ниту на светителот, ниту на некој друг. И се што правиме на вистина треба да правиме само за себе. Само за себе, меѓутоа не во егоистичка смисла на зборот, затоа што пак самиот Христос и светите отци велат дека вие самите со себе не можете да се спасите, секогаш треба да се спасувате заради другите и преку другите. Христос не дојде да пострада тука заради него си, тука дојде да пострада заради народот, заради луѓето, за да им покаже како треба да живеат.
И ако не го практикуваме тој начин живот, тогаш само на име можеме да се нарекуваме христијани, а нема да бидеме христијани. И ако постиме само ете заради адет, да не да речеме тоа, постот не е тоа тоа. Постот не е тоа тоа. Ако се исповедаме само колку ради реда, да си ги кажеме гревовите мисли без покаяние, и тоа не е тоа. Значи, малку подлабински, малку посуштински треба да навлеземе во нашите души. А сето тоа ќе го направиме само преку, ете, преку едуцирање, а воедно и преку молитвата, и преку постот, и преку сите тие останати работи, а и воедно преку повеќе, тоа е време одвојување и одење во црква. Сите сме во недела слободни. Речи си, сите сме во недела слободни, така да сите можеме, като православни христијани, да си така, отидеме во... Да издвоиме време, да, и да дојдеме. Да дојдеме по црква, да така. Да. Јас си благодарам многу на денешното ово гостување. Се надевам дека да, и во следна прилика ќе бидете повторно гостин во Кајден телевизија. Ви благодариме многу на поканата, ете, ми честитаме празниците и престојните, и оние што помина, на сите наши православни христијани како такви, и овде во нашата провинција, целата Македонска православна црква како такво. Господ Бог нека не чува, нека не заштитува, запазува и укрепува сите денови во животот. Сте здрави и живи.